Најлесно ти, најлесно ти. Ај. Дали гледаш емисијата Дај побрзо? Да. Ја гледаш секогаш редовно? Не. Како ти се допаѓаат Мија и Марко? Па, да, Марко дека е бољи. Марко мисли дека е бољи. Фала ти, фала ти, ретко му е убав. А другиве може да ги прашаме, Марко? Да, да, може. Може, ајде. А Илија, работа? Фала. Прашање, дали ја гледате емисијата Дај побрзај? Не, искрено не. Нема. Имаме и луѓе кои Ама гледате А1 телевизија, така? Да, да. Добро. Нешто секвенци сум гледал, али вака. Добро, ќе ја гледате, убава емисија. А, господине, дали ја гледате емисијата Дај побрзај? Да. Ја гледате редовно? Па стално кога сум дома. Да, и како ви се допаѓаат Марко и Мија? Добри. Добри се, срциња се, нели, најдобри се. Фала многу, бидете поздравени. Се најдобро и или ја работа. И се гледаме. Имаме една задача да направиме анкета. Што мислите за емисијата Дај побрзај? Па добро, не е лоша емисија. Дали би сакале да идете некогаш во Тунис? Па не е лошо, има лесни билушта. Добре, фала. Што мислите за емисијата Дај побрзај? Ништо. Баш ништо? Да. Не би сакале некогаш да идете во Тунис? Ево моја дечко, ево моја дечко. Би сакал да идеш некогаш во Тунис? Да, зашто? Тогаш бркај ги Дај побрзај и ќе стигнеш до Тунис. Браво, фала ти, чао. Видовте? Видовте? Нема уште еднаш ваква работа да си направила, работата ќе ми ја земеш. Зашто што? Така има да прашаш подебилно, така, Марко, што да ги прашам? Така треба да се направи, за не си застана да се направи муабет, све си ги праша, ко професорка да си. Извини, Марко, не беше намерно. Не, не, одлично, прекрасно, тоа излегло од мене, таква сум. Да, уште муабет ќе би. Браво, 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 терај. Значи така реков, на аеродром се. Да, конечно. Каде е таа населба што ја зборуваме? Па не знам, стари. Тоа е на патот за на аеродром, меѓутоа од иста страна, да. Стариот пат. Знаете што, може една услуга? Све може. Само да ми снимете тоа што има во мој автобус. Ајде, не се секирај ти, да знаеме ние што време. А, ова куфорток да влегуваме. Ајде. Ајде. Не, тука на тато, види тука до телефонот. Ајде, мирувај. Одлично, тука сме. Значи, овие во белата кеса не беа за ставање. О, ти имаш и поклончики. Да, за давање збор. Да. За давање збор. Опа, молите. Тоа што кажа Маријана, во среда, кога ќе оди емисијата, она ќе го даде зборот. Е, така. Ајде, пакувај се. Замислите каква коинциденција. Давање збор и патување. И гледање на телевизија, и Тунис, и плажа, и водење љубов, и све по пропис, све по јус. Сега идеме по женски па нешто. Изгубиме. Не, не знам, јас бележам неколку победи наназад. И тоа без прекини. Земи ми ја ташната, Марко. Јас имам ташната. Земи ја ташната и чебите. Да. Само белите, белите. Ете, ајде, дечки, може. Ајде, мислам дека сме спремни да терам. Толку? Ти си, бре, побрзо војник. Што брзо, девојче. Да. Мирисот обавезно задолжително би ју од мојата програма. Ајде. А, ти пофали фамилијата, очигледно ти прават кеф како луѓе. Па ми прават супер ние момчета. Тоа е, тоа. Еве, молим ви се, снимите камера. Нема после утре да биде вака, било онака. А, јас да видам. Добро, точно 120. Добро, готово. Немам право на збор. Слушај, ти кажам вака, како се викаш, Ана? Ана, Ана. Ана, да ти шепнам нешто. Така. Да. Што? Против мене кочи. Инаку ова е Јурумлери, така се вика тоа село. Па тоа е, бре, широко познато село. Јурумлери. Јурумлери. Да. Овдека е полициската академија од другава страна. Да, ете пише тука полициска. Полициска академија, дел 2. Тоа е овај епизода на полициска академија. А овдека е затворска академија. Полициска академија втор дел. Гледам бела Кија Пиканто. Гледам бела Кија Пиканто на патарина. Значи, фати го.